А сега го имаме нашиот дописник од диаспората. Ние сме вчерашни, а сега таму е утре. Батка, кажи ми дали се слушаме? Да, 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 студио, да, одлично се слушаме. Драги гледачи, овде во диаспората сѐ е во знак на изборите, а во екот на предизборната еуфорија најавени се и неколку протести. Овде, не знам дали знаете, сѐ е наопачки и прво се организираат контрапротести, кои што, за разлика од Македонија, никогаш не се спонтани. Во контрапротестите учество најавија Сантана, Пинк Флойд, Аеросмит, Бон Џови, а сите присутни се очекува да ги поздрави водачот на радикалната група AC/DC, Ангус Јанг, со партиската химна Highway to Hell, за која што во многу музички кругови сметаат дека е плагијат на химната на една фамилиарна македонска партија. А додека во нормалните протести учество најавија Ферус, Есма, Гавазова, Мукаетова, Номче, Баже, Боб Марли. Каде бе Боб Марли? Е, па гледај убаво. Шо да гледам? Боб Марли, Мајкл Џексон, Витни Хјустон, Девид Бови, Џо Кокер. Батко, од кај ти е тебе овој список, бе? Од офисот, бе. Кој офис, батко, ова е стар изборен список, бе, сите умрени, бе. Е, па шо да правам јас? Шо да правам? Е, драги гледачи, ради вакви, после сите ние гласаме без веза. Студио? Студио, Батка, фала. Батка, дај бе, ако водите евиденција како што треба, бе, се брукам овде на телевизија, не за, бе. Абе, од кај ти помагаме, па и јадеш тука, бе?